7 март е 66-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 299 дена. 1765 година е роден францускиот хемичар Жозеф Нисефор Ниепс, пионер на фотографијата. Усовршувајќи ја литографијата од 1813 до 1820 година, прв во светот успеа да фиксира слика добиена во темна комора со помош на посребрена бакарна плочка, прекриена со осетлив слој на асфалтен лак. 1785 година е роден италијанскиот писател Алесандро Манцони. Се залагаше за обединување на Италија, силно поддржувајќи го националното движење во 40-тите години на 19-тиот век. Пишуваше лирски песни, трагедии и романи. Негови познати дела се романот Вереници, посмртната ода за Наполеон Први Света химна, драмите Гроф Кармањол и Аделки. 1876 година на американскиот пронаоѓач Александер Греем Бел му е признат патентот за пронаоѓањето на телефонот. 1980 година, француската писателка Маргарет Јусенар е избрана за член на Француската академија на науките. Со тоа, таа влезе во историјата како прва жена член на француската институција. 1990 година почина Спиро Прилепчански, долгогодишен новинар и уредник на неделниот енигматски забавник на весникот Нова Македонија, еден од основоположниците на енигматиката во Македонија. 1999 година почина американскиот филмски режисер Стенли Кјубрик. Негови најпознати филмови се 2001 Одисеја во космосот, Пеколен портокал, Спартак, Убивање, Лолита и Широко затворени очи.